Нова манипулација од СДСМ за народот, без есап и анализа нудат државни пензии, рекоа на прес од ВМРО во Штип. Според нив, ова е уште еден обид за дефокусирање и лажење на јавноста, зашто на многу клучни прашања владата нема одговор. Дали овие средства ќе се исплаќаат од буџетот на Република Македонија или преку системот на пензиско и инвалидско осигурување? Какви финансиски импликации би предизвикала ваквата мерка врз буџетот на Република Македонија или врз буџетот на ФПО, во зависност од тоа кој ќе ги исплаќа овие средства? Дали нема да се сруши начелата на генерациска солидарност на кој се заснива нашиот пензиски систем? Дали со ваквата мерка нема да се наруши уставно загарантираната еднаквост на граѓаните? Дали се знае бројот на граѓани кои ќе имаат право на ваков надоместок? Дали, доколку некој располага со голем имот и со парични средства во банка, а нема ниту еден ден работен стаж, ќе биде опфатен со оваа мерка? На ова писмена реакција пристигна од Општинската организација на СДСМ. Надлежните институции ги прибираат и анализираат податоците за лица кои имаат над 65 години возраст, немаат 15 години пензиски стаж и во најкраток период се очекува да достават предлог решенија за воведување државна социјална пензија. Дополнително се прават и анализи како државна пензија да добијат и лица кои, иако имале одредени години работен стаж, сепак не ги исполнуваат условите за старосна пензија. Целта е да се опфатат и граѓани кои веќе имале период на осигурување и определен период на работен стаж во Македонија, но тој стаж е под 15 години и немаат стаж на осигурување во друга држава со која Македонија применува договор за социјално осигурување, или пак со странскиот пензиски стаж и македонскиот пензиски стаж не ги исполнува условите за старосна пензија.